the director for Crisis Management Center, господин Ангелов. Thank you very much. Mute, mute, читам го. Because my English is really broken, today I prefer speak Macedonian. Почитуван ректор на Универзитетот на Југоисточна Европа, почитувани присутни, драги гости. Дозволете најнапред да се заблагодарам на домаќинот и организатор на овој важен настап, Универзитетот на Југоисточна Европа во Тетово, за поканата да учествувам и да се обратам до учесниците по повод промоцијата на НИС лабораторијата при овој универзитет. Веб-базираната комуникациска платформа, следна генерација на систем за командување и управување со инциденти, Next Generation Incident Command System, односно НИКС, е дел од проектот Напредна регионална координација при цивилни итни состојби во Западен Балкан, кој од 1 декември 2016 година се имплементира во земјата и во регионот во рамки на програмата на НАТО „Наука за мир и безбедност“. НИКС претставува едно од најсовремените технолошки постигнувања во полето на кризниот менаџмент, а Република Северна Македонија ја има можност и привилегијата како нова членка на НАТО да го имплементира овој систем до крајот на 2021 година, благодарение на тимот предводен од доктор Урим Весели и Центарот за управување со кризи, со што воедно ќе се овозможи и целосна дигитализација на вкупниот систем за управување со кризи во нашата држава. Како алатка за просторно прикажување на податоци со цел справување со настаните и појавите во реално време, НИКС овозможува брза и ефикасна комуникација и координација помеѓу субјектите на системот за управување со кризи, како и побрзо донесување на одлуки за ефикасно справување. Оваа алатка истовремено овозможува целосно и вистинито информирање на медиумите и граѓаните во насока на подигање на свесноста и разбирањето на ризиците. НИКС лабораторијата, како современа наставна алатка, ќе придонесе за поквалитетно школување на студентите, а во голема мера ќе им послужи и на професорите. Лабораторијата ќе даде придонес и во справувањето со пандемијата, предизвикана од појавата и ширењето на коронавирусот COVID-19. Центарот за управување со кризи, како координатор на проектните активности во земјата, има успешна соработка со институциите на системот за управување со кризи, вклучително и со Универзитетот на Југоисточна Европа. Во таа насока би сакал уште еднаш да се заблагодарам на организаторот и воедно посакувам успешна работа на оваа лабораторија и понатамошна плодна соработка со Центарот за управување со кризи и со останатите институции кои што се дел од овој систем, но ова последното не го кажувам како декларативна проформа заложба, туку како една реална и искрена заложба, бидејќи се работи за доброто на нашата држава, затоа што подобрата координација и подобрата имплементација на овој систем во иднина очекуваме да спасува човечки животи, но воедно и да го зачува здравјето на граѓаните. Ви благодарам.